Кирил или Константин Филозоф, роден 826 или 827 година во Солун. Починал на 14 февруари 869 година во Рим. Методий или Методий Солунски, роден околу 820 година во Солун. Починал на 6 април 885 година во Моравија. Браќата Кирил и Методий, светители на источното христијанство, творци на словенското писмо, апостоли на словенската писменост. Синови на висок византијски заповедник, друнгари и подстратег во Солун, маж од благороден род и богат по име Лав и мајка за која се бележи дека се викала Марија. Растеа во Солун, во тоа време претежно обкружен со словенски жители. Го слушаа нивниот нескротен словенски говор и не знаеа дека токму тие ќе го припитомат со топло словенско писмо. Од Цариград, главниот град на Византија, првата христијанска држава, започнуваат сите културни влијанија врз соседните народи и мисиите за ширењето на христијанството. Одовде започнува и патот на Кирил и Методий, кој најголемиот мисионерски успех ќе го постигнат меѓу словените во Моравија и Панонија. Постариот Методий почна уште од младоста да прима световни почести. Учените луѓе што го љубеа од детство за него зборуваа честни зборови. А кога разбра царот за неговата бистрина, му даде да управува со Словенска област. Се предполага дека управувал со Стримонската област. Таму, уште пред Моравската мисија, ќе го преведе закон судни људем, наменет за македонските словени од Стримонската област и за војниците со кои управувал. Сведок е на големи политички и црковни борби и ќе рече: каква полза има човек да го добие и целиот свет, а душата своја да ја погуби? Што ќе добие човек во замена за својата душа? И од кога помина управувајќи таму многу години, и од како виде многу буни и нереди во овој живот, го напушта местото на управител на Стримонската област. Се уште се вика Михаил кога заминува на Олимп во Мала Азија и во манастирот Полихрон облекува црна монашка риза. Со презир го отфрла временото и поаѓа во вечното со своето монашко име Методий. Младиот Константин има духовна дарба да зборува на разни јазици. Кога дојде во Цариград, го дадоа на учители за да го учат во високата магнаурска школа. Откако ја изучи сета граматика за 3 месеци, тој се зафати и за други науки. Кај Лав математичарот го изучуваше Хомера и геометријата, а кај Фотија, подоцнешниот патријарх, диалектиката и сите филозофски науки. А освен тоа и реториката, и аритметиката, астрономијата и музиката, како и сите други елински вештини. Така овладеа со сите нив, како да учел само една. Станува патријаршиски библиотекар при црквата Света Софија во Цариград. Потоа презема катедра на високата магнаурска школа и предава филозофија.
Во најраната младост, во расправа го победува стариот патриарх Јована и го одбранува почитувањето на иконите. Потоа царот го испраќа Константина во неговата прва мисија во државата на сарацените, кај арапскиот калиф во Самара. По враќањето се упатува на Олимп кај брата си Методиј и таму почна да живее молејќи му се на Бога и разговарајќи само со книгите. Во 860 година царот Михаил III ги испраќа браќата во мисија кај хазарите, за што е запишано. Тогаш тргнаа на пат и кога дојдоа во Херсон, Константин го изучи еврејскиот јазик и книгите и ги преведе 8 делови на граматиката и со тоа ги продлабочи уште повеќе своите знаења. Таму најде Евангелие и Псалтир со роски букви. Во Херсон ги наоѓаат моштите на Свети Климент Римски и тогаш се уште не знаат каква заедничка судбина ќе имаат со нив. Во тие денови Ростислав, кнезот словенски, испрати посланици до царот. По Божја милост здрави сме и кај нас се дојдени мнозина учители од кај власите и од грците и од немците, учејќи не различно. А ние словените сме прост народ и немаме кој да не поучи на вистина и на разум. Затоа, добар Господаре, испрати таков маж што ќе не упати во секаква правдина. Тогаш му рече царот на Константина: го слушаш ли, филозофе, овој збор? Друг ова не може да го направи освен тебе. Та затоа еве ти многу дарови, изземи го брата си, игуменот Методиј, па оди. Зашто вие сте солуњани, а сите солуњани зборуваат чисто словенски. Филозофот пак одговори: макар што ми е снагата преморена и уште сум болен, на многу драго срце ќе одам таму само ако имаат букви за својот јазик. На тоа царот рече: дедо ми и татко ми и мнозина други го бараа тоа и не го најдоа. Како можам тогаш јас да ги најдам? А филозофот рече: кој може да напише беседа по вода? Тогаш филозофот свесно прими крст на плечите и почна со брата си да го бара новото писмо што ќе го вклопи во нов јазик. Се пренесува ваква приказна за создавањето на словенската азбука. Јазикот на варварите никако не сакаше да биде скротен. Браќата седеа во ќелијата и залудно се обидуваа да ги испишат буквите. Работата не им одеше по рака. Тогаш Методиј му покажа на брата си 4 стомни што стоеле на прозорецот во нивната ќелија од другата страна на решетките. И Методиј го праша: ако беше вратата затворена, како ќе дојдеше до една од тие стомни?
Константин скрши една стомна, ги внесе парчињата дел по дел во ќелијата и тука пак ја состави стомната, лепејќи ја со плунка и со глина од подот под нивните нозе. Така направиле и со словенскиот јазик. Го скршиле на парчиња и го внесле низ решетките на буквите во својата уста и ги залепиле парчињата со своја плунка и со грчка глина од подот под своите стапала. И тогаш Кирил ги состави буквите и почна да ги пишува зборовите од Евангелието на Јована. Искони бе Слово, и Слово бе у Бога, и Бог беше Слово. Долго време меѓу славистите се расправаше за писмото и јазикот со кој Константин и Методи ги пишувале. Се знае дека тоа писмо била глаголицата, и тоа облата. Текстовите на солунските браќа биле пишувани на наречјето на македонските словени од околината на Солун. Најстарите одлики од тој старословенски јазик се пронајдени во говорот на населението од селата Сухо, Зарова и Висока околу Солун. Браќата пристигнуваат во Моравија и кнезот Ростислав ги прима со големи почести. И од кога собра ученици, им ги предаде да ги учат. И станаа пастири и учители на словенскиот народ. И просветија безброј народ кој лежеше во мракот на незнаењето. Немаше место што не беше осветено од нивните стапки. И така, поминаа во Моравија 40 месеци, па тргнаа да ги посветат учениците. На тој пат ги прими Коцел, кнезот Панонски, и мошне го засака словенското писмо. Го изучи и даде 50 ученици за да се научат на него, па им укажа големи почести и ги испрати понатаму. Пристигнаа во Венеција и против нив се собраа попови и црнорисци како врани на сокол. И ја кренаа тријазичната ереза, зборувајќи: само на 3 јазика е достојно да се слави Бог во книгите. На еврејски, елински и латински. Филозофот одговори: не врне ли дождот Бога за сите еднакво, а сонцето не грее ли еднакво за сите? Зар не дишеме сите воздух еднакво? Па тогаш, како не се срамите да признаете само 3 јазика, а за сите други народи сакате да бидат слепи и глуви?
Дури и бездушните нешта што даваат глас, било свирка, било гусле, ако не се покаже разлика, како ќе се разбере што се свири. Зашто ако даде трубата неразбирлив глас, кој ќе се готви за борба, така и вие, ако го кажете неразбирливиот збор на друг јазик, како ќе се разбере што кажувате, зашто ќе кажувате во воздух? Колку различни зборови има на светов и ниеден не е без значење. Ако не ја знам смислата на говорот, тогаш за оној што ми говори, ќе бидам сличен на варварин, а тој што говори, варварин за мене. Ако се молам на туѓ јазик, духот мој се моли, а умот мој не дава плод. И со овие зборови и многу други ги посрамоти и замина. Додека се во Венеција, царот на Византија Михаил III е убиен, а власта ја презема Василий I. Браќата чувствуваат дека патот по кој пошле пратениот друг се издвојува и станува само нивни пат, кој мораат да го доодат до крај. Во 868 година пристигнуваат во Рим. И кога дојдоа во Рим, самиот апостолски намесник им излезе во пресред со сите граѓани носејќи свечи, зашто се разбра дека ги носат моштите на Свети Климент, маченик и папа римски, што беа ги нашле во Херсон. Папата, откако ги прими словенските книги, ги освети и ги стави во црквата Света Марија. И пееше над нив света литургија. Потоа папата им нареди на двајца епископи, Формоза и Гондрих, да ги посветат словенските ученици. И при посветувањето пееја литургија во црквата на Свети апостол Петар на словенски јазик. На другиот ден пеат во црквата на Света Петронила, а на третиот ден во црквата Свети Андреја. А потоа пак во црквата на апостол Павле пееа сеночно бдение славејќи го Бога на словенски. А утрината пак пеат литургија над неговиот свет гроб, во што учествуваа епископот Арсений, еден од 7 епископи, и Анастасиј библиотекарот. Потоа Константина филозофот го снајдоа многу тегови и тој се разболе. И откако многу дни ги поднесуваше маките на болеста, се облеше во света монашка схима и го зеде името Кирил, што ќе го носи низ вековите. И кога наближи часот да се упокои, му рече на брата си Методиј: еве, брате, ние двајцата бевме впрегнати да ореме една бражда. Јас паѓам на нивата окончувајќи ги своите дни. А ти можне многу ја љубиш гората, но немој заради гората да го оставиш нашето учење, зашто со него ќе бидеш спасен. И така почина во мир, имајќи 42 години, на 14-тиот ден од февруари 869 година. Им
заповеда апостолскиот намесник на сите грци што беа во Рим, а исто така и на римјаните, да се соберат со свеќи и да пеат над него, и да му направат погреб како што би му направиле на папата. И така стана. И го положија во гробницата од десната страна на олтарот во црквата Свети Климент. Во тоа време, кнезот Панонски, Коцел, му се обраќа на апостолскиот намесник, барајќи да му го испрати Методиј за учител, и овој му го испраќа за да ги учи и да им ги објаснува книгите на нивниот словенски јазик, како што беше почнал брат му Кирил. И тогаш Методиј го прегарна братовиот гроб и откако ја оплака својата телесна осаменост, тргна на пат со своите ученици. Тогаш Коцел го прими со голема чест и пак го испрати кај апостолскиот намесник да му го посвети за епископ во Панонија, како и што стана. Сето ова не можеа да го поднесат германските свештеници, кои сакаат Панонија и Моравија да ги оттргнат од учењето на Кирил и Методиј. И му се закануваат: во наши области учиш. И му велат: зло ќе те снајде. И Методиј последните години до крајот на животот ги поминува во маки и тегови, борејќи се да ги зачува браздите на словенската писменост што ги изора со брата си. Во Панонија германските свештеници го анатемисуваат како еретик. Во Моравија кнезот Ростислав ја симнат од престолот, а на негово место доаѓа нитринскиот кнез Светоплук. Германските свештеници го повикуваат Методиј на својот синод и го осудуваат неговото учење. Епископот Германлих го држи затворен во Пасау 2,5 години. Дојде вест за тоа до апостолскиот намесник и кога разбра, испрати проклетија на нив, да не пеат миса сите кралски епископи додека го држат затворен. И така го пуштија во 873 година и му рекоа на Коцеља: ако го имаш овој при себе, со нас нема да поминеш добро. Словенската литургија е забранета, но Методиј продолжува со своето учење. Во 879 година против него е подигната тужба и тој пак оди во Рим. Во 880 година папата Иван VIII го потврдува словенското богослужење со булата Индустрие Туе. Во 882 година истото го потврдува и цариградскиот патриарх Фотиј, некогашниот учител на Кирила. При крајот на својот живот Методиј ги довршува преводите на словенски. Од своите ученици одбра двајца брзописци и набргу го преведе Светото писмо од грчки на словенски, почнувајќи од месец март до 26-тиот ден на октомври. Тогаш ги преведе и номоканонот, тоест правилата за законот, и книгите за отците. Така, кога ги пресече сите обвинувања од сите страни и им ги затвори устите на сторечниците, почна да му се приближува времето да прими почин од страдањата и награда за многуте тегови. Го прашаа: кого сметаш, отче и учителе чесен, меѓу твоите ученици да ти стане наследник на твојата наука?
im pokaža jeden od svojte poznati učenici što go vika Gorazd zboruvajki. Ovo je sloboden vaš od vašata zemlja, mnogo učen vo latinskite knjigi, pravoveren. I koga siot narod se sobra na cvetnici, toj vleze v crkva i iznemošten, za da kaže blagoslov, počina vo racete na sveštenicite vo 6. den od mesec april 885. godina. Неговите ученици го положија на одар, му направија достојни почести и откако му и служија служба на латински, и на грчки, и на словенски, го погребаа во соборната црква. И тој се придружи кон своите отци, патриарси, пророци, апостоли, учители и маченици. Безброен народ се собра да го испрати со свеќи, плачејќи по добриот учител и пастир. Машко и женско, мало и големо, богати и сиромаси, слободни и робови, вдовици и сираци, туѓинци и домашни, болни и здрави, сите го испраќаа тој, што им беше се на сите, за да ги придобие сите. По смртта на Методий, кнезот Светоплук ја предава црквата на германско-латинското свештенство. Нитринскиот бискуп Вихинг не го признава завештанието на Методий, на негово место по смртта да дојде како епископ словенски Горазд, кој што беше моравски син и совршен познавач на двата јазика, словенскиот и грчкиот. Учениците на Методий ги прогонуваат, зашто неговото учење живее понатаму со нив. Кој збор може да го искаже тоа што го изврши злобата од кога се здоби со власт? Вистински оган во гора, расилуван од ветар. Едни ги мачеа безчовечно, на други им ги разграбуваа домовите, трети ги продаваа. А тие што има учителски чин, како што беше Горазд, а исто и Климент, најучениот човек, и Лаврентий, и Наум, и Ангеларий, нив и многу други знаменити мажи ги оковаа со пранги, ги фрлија в затвор, а потоа ги протераа од земјата. И Климент, Наум и Ангеларий појдо на југ. Набргу, по престојот во бугарската престолнина, Климент се упатува за учител во Кутмичевица, близу Охрид, со центрите Главеница, Девол и Охрид. Во Кутмичевица Климент ќе остане како учител се до 893 година, просветувајќи го народот, а потоа е назначен за епископ во Дрембица и Велика, а на негово место доаѓа Наум. Во Охрид
Kliment создава силна просветна школа која брои до 3500 ученици. Со нив тој го поминува повеќето од своето време, за што е запишано. Ние никогаш не го видовме без работа. Ги учеше децата, и тоа по најразлични начини. На едни им ги покажуваше формите на буквите, на други им ја објаснуваше смислата на напишаното, а на трети им ги управуваше рацете за да пишуваат. И зачувани се преписите на книгите што Климент ги напишал на словенски јазик. И како што Кирил и Методиј ја изораа браздата на словенската писменост, така Климент ја зачува од уништување и ја продолжи. Slava